Разновиден златен накит, чија вкупна вредност се проценува на околу 30.000 евра, се украдени од куќата на 72-годишен гостиварец. Кражбата е извршена во периодот помеѓу 1-ви и 5-ти овој месец од засега непознати сторители. Две метални кутии во кои имало 2100 евра и комплет Сваровски накит се одземени од куќата на 65-годишен тетовец, лоцирана на улица 184 број 1. Непознати сторители вчера помеѓу 11 и 19 часот провалиле во куќата и причиниле вкупна материјална штета од околу 2500 евра. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за кражба во тетовското село Урвич. Кражбата се случила ноќта помеѓу 6-ти и 7-ми овој месец, кога домашните биле отсутни. Од куќата на 49-годишна жителка на ова село одземени се видеорекордер, DVD, два радиокасетофони, постелнина и облека. Вкупната вредност на одземеното се проценува на над 55.000 денари. Во истиот период извршена е и кражба и во куќата на 46-годишен жител на истото село. Оттаму се одземени четири часовници, облека, текстилни и конфекциски производи во вредност од 60.000 денари. Ограбен е и маркетот Монтенегро, лоциран на улица Кеј Вардар во Гостивар. Ноќта помеѓу 6-ти и 7-ми овој месец засега непознати сторители одзеле 163 кутии разновидни цигари, причинувајќи материјална штета од 110.000 денари. Полицијата работи на расветлување на сите случаи и откривање на сторителите.